Загадувањето на воздухот е еден од клучните проблеми со кои се справува градот Скопје. Компоненти со кои се загадува воздухот се азотните оксиди, цврстите честички, сулфурните компоненти и други честички кои се појавуваат во воздухот. Клучно за загадувањето на воздухот во градот Скопје се цврстите честички. Главни загадувачи со цврсти честички во градот Скопје се тешката индустрија, согорувањето на цврсти горива во домаќинствата, делумно сообраќајот и други процеси во кои се случува процес на согорување. Поврзувањето на согорувањето и емисијата на цврсти честички доаѓа од таму што колку е потешко горивото или колку е понеквалитетно горивото, толку повеќе цврсти честички добиваме. Од друга страна, колку е понеквалитетен процесот на согорување, толку повеќе цврсти честички добиваме. Начини за справување со емисиите на цврсти честички се или да ги замениме горивата, или да ги подобриме процесите на согорување. Треба да ги замениме цврстите горива, јаглени, дрва за согорување или потешките течни горива, мазут, дизел, со полесни и почисти горива, бензини, природен гас или уште подобро со обновливи извори на согорување. Изберете активности кои што помалку го загадуваат воздухот. Кога ќе имате повеќе опции, изберете ја таа која што има помало влијание врз животната средина.